Поевтин пазар за разлика од претходниот, велат штипјани. Цените се прилично ниски, но недостасуваат пари на граѓаните. Штипјани велат дека пред да купат некој производ најпрво го шетаат пазарот и купуваат од тезгата на која што е најевтина робата. Штипјани велат дека овошјето е многу скапо, па затоа овој период одбираат да купуваат зеленчук и тоа го наоѓаат по ниски цени. Цените на пазарот: блак пипер 70, краставица 40, модрјани 40, 3 100, 2 50, зелка 30, патлиџан потрошен 60. Исти се цените. Побарувачката е таа, сега периодот е тај, зеленчук се троши. Па не е лошо, нов амбиент, нов пазар, добро е. Тешко е, како не? Ама ние сме професионалци, од тоа живееме, мора да работиме. Ние сме производители, регистриран земјоделец сум јас, имаме оранжерии сопствени. Најпеток беше поскапо, сега поевтино е нешто, ама према нашите услови, па не е, па едно. Пиперките 60, патлиџаните 60. Зеленчук, пиперки, патлиџани, компири и тоа. Јас сум од Карпинци, производител на земјоделски култури, на пипер, на патлиџани, на се што гледате тука. Пазар, како пазар секогаш е добро. За мене. Па сега за некои може да не е добро, ама сега за сега оди добро. За побарувачка секогаш има побарувачка. Сега зависи кој колку има во џепот од пари. А иначе за побарувачка секогаш има. Ете, гледате самите, се е продадено, за сат време е продадено. Производителите на робата која се продаваше на штипскиот пазар велат дека ова е втора недела како продаваат на полузатворениот пазар. Побарувачката е голема, па на дел од тезгите производите беа преполовени. Денеска гледам малку поевтино е. Овошјето ни е скапо, да ви кажам, колку да ни е потребно, скапо ни е. Ако се четворочлено семејство, од петок до петок барем по 2-3 килограма треба да имаш. Стави ја цената, па ќе видите дали може да се издржи со парите што ги земаме. За вај период едино од Кочанскиот крај, од штипските оранжерии и Куманово. Од тие можам да кажам дека имат квалитетна роба, иначе се што е увозно разликува се. Па повеќе овошје, зеленчук, тие работи. Право да ви кажам, тука пензиите се многу мали. Не е лесно за купување. Секогаш ќе го обрнеме пазарот по два-три пати додека да најдем нешто поевтино. Производителите велат дека тешко е да се работи, но тоа е работата од која се хранат и печалат. Велат дека цените можеби се скапи на купувачите, но сепак мора и тие да спечалат нешто и да ги покријат трошковите со кои се соочуваат при производство.